Затоа, која е улогата на логопедот во детските градинки? Денеска разговараме со Жаклина Карчевска од јавната општинска установа Детски градинки Наша Иднина. Таа е дел од стручниот тим и со неа ќе поразговараме за прашања поврзани со развојот на детето, односно превентивните мерки кои што родителите, а и стручната служба во градинките, треба да ги преземат за развојот на говорот на детето да биде онака како што сите посакуваат. Добар ден и најпрво да започнеме со вашата улога како логопед во детските градинки Наша Иднина. Вака, мојата улога тука е да се следи развојот на говорот кај дечињата и доколку има некои проблеми во говорно-јазичниот развој, да се пристапи со логопедски третман. Но тука, бидејќи последниве години имаме некако голем број на дечиња кои што имаат проблеми во говорот, некако предност повеќе му даваме на дечињата кои што следната година ќе одат во училиште да првачиња. Односно, секако дека не ги исклучуваме и помалите дечиња, на родителите им се даваат совети како да работат дома доколку има некој проблем и по потреба ги насочуваме кај некоја логопедска помош, на друга логопедска помош каде што може да биде надвор од градинката. Колку родителите соработуваат со вас и колку умеат да ги препознаат тие веќе проблеми кои што се уваат на одредена возраст кај децата? Па многу родители и не се свесни секогаш за проблемот во говорот кај своето дете. Така имаме многу случаеви кога тие се известени дека нивното дете има потреба од логопед, но некако реагираат зачудувачки. Но сепак исто така соработуваат со нас, ја прифаќаат логопедската помош и соработуваат со нас, така што со поголем број од родителите веќе имаме голема соработка и тоа многу добро влијае врз целиот логопедски третман кој што е потребен за правилен развој кај детето. Колку современата технологија влијае на тој правилен или неправилен развој на говорот кај децата, дали тоа значи, доколку влијае, дека се зголемува бројот на дечиња кои што имаат проблем со говорот? Да, многу влијае и екранизацијата, односно времето поминато покрај екран. Секогаш ние родителите ги советуваме што помалку екрани во секојдневието на своето дете, односно доколку се користат и тоа малку време пред екрани, да се користи со едукативна содржина или на мајчин јазик. Рековме дека современата технологија влијае врз развојот на говорот кај децата. На каков начин тоа влијае и што треба родителите да преземат за децата да ги оддалечат од екраните и на таков начин да им овозможат едно природно развивање и на говорот на децата? Па нормално дека треба да им се зборува јасно, чисто на дечињата, екраните што подалеку од нивното секојдневие, секогаш да се одбегнува она, дури се малечки дечињата, да се одбегнува бебешки одговор, бидејќи знаеме дека децата учат преку имитација. Исто така треба да се да бидат вклучени во секој активности во секојдневието, односно да бидат вклучени во домашните обврски, да им се дава некои различни материјали и активности кои што може да влијаат во кој што може да бидат заинтересирани дечињата. Најважно од се во овој процес е кога родителите да побараат помош од вас и всушност тоа е и еден дел од прашањето дали се свесни тие што им се случува на детето. Доколку се свесни, кога тие обично бараат помош од вас? Па логопедска помош или совет може да побараат од најрана возраст. Значи, додека е уште детенцето малечко, додека е бебе на околу година, доколку нема контакт со очи или додека или доколку не се одзвива на име, значи може да се побара логопедски совет. Исто така потоа околу 2 годишната возраст, доколку нема поврзување на 2 до 3 зборчиња, доколку понатаму фондот на зборови не се развива како што треба, односно тој е многу сиромашен, треба да се побара логопедски совет и понатаму може исто така да забележат родителите ако нивното дете нема развиено целосна реченица, доколку реченицата има аграматичен говор, доколку детето има аграматичен говор, односно се испуштаат некои предлози, некои сврзници, тоа го забележуваат обично родителите и тогаш веќе треба да побараат логопедски совет. Може да има исто така и некои неправилности во изговарање на гласовите,
на еден глас или на група на гласови, значи секогаш се допредојдени родителите, секогаш треба да побараат совет од логопед или дефектолог доколку мислат. Значи тука нема некоја граница, значи од најрана возраст па се понатаму до може и школска возраст доколку има некои проблеми и во пишувањето во училиштето, читањето, значи секогаш може да ја побараат логопедската помош. Во што се состои третманот од ваша страна како стручен тим во детските градинки, на каков начин еве тие дечиња кои што им треба помош, вие работите со нив? Па ние работиме со нив еднаш до два пати неделно. Значи во третманот се вклучуваат зависи значи од проблемот на детето, на говорниот проблем што ги има детето. Значи може да биде артикулативно нарушување, односно да има неправилности во изговарање на гласовите, тоа се вика дислали. Потоа може да има аграматизам, значи работиме вежби за граматика, а тука тоа представува некои граматички неправилности во писмениот и во устниот говор, а многу честа е и појавата на нарушување на флуентноста на говорот. Значи сите тие работи ги работиме со вежби заедно со нашиот востручниот тим, заедно со дефектологот Гордана и логопедот, исто така имаме уште еден логопед Даниела. Значи со нив сето тоа оди некако сме. Да, координирани сте за да продолжи да тој процес. Сигурно во тој процес се вклучени и родителите. Ајде јас ќе кажам, домашни задачи имаат родителите. Што е оно што им се дава на родителите како домашна задача доколку еве се утврди дека детето има некаков проблем со говорењето? Па многу е важно, значи ние секогаш ги советуваме родителите каков и проблем да имаат, а што помалку екрани во нивното секојдневие. Односно со нив да се разговара на мајчин јазик, работите што може да ги гледа доколку поминува малку време на екран, да се гледаат на мајчиниот јазик, а странски јазик не е потребен за едно малечко дете, а секогаш да се зборува на чист јасен говор кој што имаат убаво составена убаво составени реченици, каде што има убаво составени реченици и да не биде на бебешки начин, бидејќи знаеме дека дечињата учат преку патна имитација. Потоа исто така ги советуваме дома секогаш вежбите што ги правиме, вежбите што ги работиме тука во градинка, да ги работат тие секојдневно, така што со нивно вложување и многу побрзо би бил многу побрзо би одел логопедскиот третман, многу побрзо би се надвладел логопедскиот проблем. Колкав е тој период за тој третман да вроди со плод? Кога може да се види дека детето веќе ги примило оние ваши совети и веќе говорот е поинаков? Зависи тоа од секој проблем. Значи секој говорен проблем е различен. Има некој што подолго време треба, потребно е подолго време за да се реши некој, а некогаш и некои артикулативни мали пореметувања во говорот може да се решат и за 2-3 месеци. Колку проблемите со говорот можат да влијаат на психофизичкиот развој на детето? Ова од позиција, прашањето од позиција, бидејќи е многу важно да не останат некои трауми кај детето, бидејќи во секој случај во средината каде што тоа е, во градинките или надвор, често пати децата го исмејуваат. Па да, секогаш доколку говорниот проблем не е надминат како што треба, може да доведе до психолошки, до социјални и до едукативни проблеми. Понатаму, што значи дека доколку едно дете како личност која ќе се развие, сака да избере некоја професија, доколку може тоа да влијае на тоа, бидејќи иако е мал некој проблем, артикулативен проблем, тоа може да влијае, бидејќи може баш за таа професија да се бара висок говорен стандард. Затоа, на крајот, ќе го заокружиме разговорот со прашањето за превентива. Што е она што родителите, бабите и дедовците во домот можат да го направат превентивно, за да може, доколку има одредени проблеми со говорот, навреме да се детектираат и навреме да се разрешуваат? Колку е важно правилно развивање на говорниот апарат и како делува правилната исхрана која што родителите во домот ја даваат за детето? Па да, многу е важна исхраната уште од малечки. Значи, уште на 7-8 месечна возраст може да се дава пасирана, а не блендирана храна. Значи, таа грешка многу родители ја прават кога до 2 или 3 годишна возраст даваат на своите деца блендирана храна. Значи, храната уште од малечко дете може да биде
разновидна и може да биде се подсврста и подсврста, бидејќи џвакањето е многу важен процес каде што се развива оралната моторика, односно тоа се мускулите кои што се потребни за еден правилен говор, односно мускулите околу устните, на образите, на јазикот, вилицата, значи сето тоа е потребно за еден нормален развој говорен апарат да има детето. Благодарам за разговорот. Ви благодарам и вас.